Pa, moja ta reakcija je svakako pozitivna. Mnogo je dobro to što partijite posle toliko vreme se soglasija na čekori koji što ke vodat do nekakva normalizacija vo nivnite međusebni odnosi, a potoa i do novi izbori. Pozitivna je zato što Makedonija premnogu dolgo stoji vo jedna limbo situacija ni vamo ni tamo i na državata je potrebna легитимна власт која што ќе може да ги води домашните и меѓународните работи. Меѓутоа ентузијазмот не го делам сосема со представниците на партиите, бидејќи ова се сепак технички работи кои што треба да доведат до разрешување на политичката криза. Се разбира на крајот народот ќе има свој одлучувачки збор. Меѓутоа, мораме да сме свесни како почна кризата пред година и пол со обелоденувањето на снимките во кои што се виде злоупотреба на власта од страна на високи функционери во владеачките партии и без разрешување на тие работи, без утврдување на вистината, дали е тоа точно, потоа без процесот на спроведување на правда за оние кои што се огрешиле од законите и ја употребувале власта за собствени бенефиции, не може да има вистински излез од кризата. Значи, ние можеме да имаме избори, но кризата ќе продолжи доколку не бидеме способни како општество да ја утврдиме вистината и правдата да си го каже последниот збор. Па, тие се изложени на еден многу сериозен меѓународен притисок. Факт е дека многу работи во Македонија немаше да се случат ако немаше меѓународен притисок, немаше да се формира специјално јавно обвинителство, партиите ќе настојуваа да го на некој начин да го прикријат тоа свое поведение, ќе одеа, ќе игра на време, на заборав и така натаму, што ќе беше многу многу лошо за моралната состојба на македонското општество и на сите ние што живееме во него, бидејќи ќе растеше еден цинизам дека навистина ништо не може да се верува, никому не може да се верува, дека не постои правда и дека секогаш тие помоќните излегуваат како победници. Фактот дека се формира специјално јавно обвинителство кое има мандат од 4 години, нели, со можност тој да се продолжи, зборува дека сериозно се пристапува кон решавање на оваа криза и мислам дека партиите кога тогаш ќе се соочат со тоа сознание. Па мислам дека на партиите им е дадено јасно дознаење дека тие немаат избор друг, освен да прифатат она што им се наложува од надвор. А што е тоа што треба да прифатат? Треба да прифатат демократска Македонија, слободна Македонија, одговорна држава, независно судство и дека е тоа услов да бидете воопшто држава на европскиот континент. Значи, пред нашите политичари не се остава изборот. Ако сакате, бидете демократија, ако сакате, имајте независно судство, ако сакате, крадете, ако сакате, прикривајте ги вашите злоупотреби на власта, тоа е ваша работа. Тоа во Европа денеска не може да се толерира. И затоа се тие притиснати и оттука доаѓа оптимизмот, дека таа комбинација помеѓу тие демократски процеси на континентот, европски, нели, и притисокот на домашната демократска јавност ќе произведе едно задоволително решение на крај. А тоа ќе биде голем проблем. Мислам дека тогаш партиите од власта кои што се обвинети за злоупотреби, доколку некои нивни врвни функционери бидат обвинети, дека може и ќе имаат две опции. Едната опција е да застанат во одбрана на своите луѓе и тоа ќе биде лошата опција. Добрата опција ќе биде и без оглед на обвинување дали ќе има од специјалното обвинителство.
човечката, демократската опција е сите оние што се инволвирани во тие скандали, кои до прва ни судската процедура треба да се докажат, но судската правда е спора, а изборите се многу брзи, нели? Дека сите тие луѓе би требало да абстинираат од овој изборен циклус. А, би било добро, јас реков дека земјата е премногу долго во лимбо позиција, ни вамо, ни таму, дека мораме да формираме влада која што ќе може да има легитимитет и да функционира дома и на меѓународен план, но никој не може сега да гарантира од сега до 31 август што ќе се случува. Би било добро да останат на својот збор партиите, но исто така да го имаат предвид и овој факт, дека суштината на кризата е во утврдување на вистинитоста од наодите кои што ја предизвикаа кризата пред година и пол, и дека треба сесрдно да се поддржи работата и на специјалното јавно обвинителство, и на судскиот систем, да се расчисти кој е виновен и кој не е. А, Македонија е дел од сите оние земји на Источна Европа, за кои што уште 90-тите години беше јасно дека ќе имаат проблеми со демократијата. Ние сме општество кое што нема искуство. Во нашата традиција ние не сме имале пред 90-тите години ни еден ден демократија практично. Имавме еднопартиски систем, пред тоа имавме некое искуство во една исто така автократска Југославија, на Кралството Југославија мислам, а пред тоа имаме 500 години османлиско владење. Значи ние ги немаме демократија како наше искуство, и можеше точно да се знае кои земји ќе имаат проблем со демократијата, а кои земји нема да имаат, како што се земјите на Централна Европа, нели, Полска, Чешка, Словачка, Унгарија и така на. Меѓутоа, тоа се не значи дека во ова општество кое што нема искуство со демократија, дека власта може да краде, дека власта може да лаже. Тоа не е дозволено и ние барем тие елементарни работи треба да ги разрешиме. И ова е прилика сега. Се разбира, ние нема никогаш да стасеме до некој многу бргу, до некој височини демократски, но да направиме едно пристојно општество каде што власта ќе биде одговорна власт и граѓаните ќе бидат одговорни исто така, нели, за своето поведение, и нормално да се развиваме кон една вистинска демократска и слободна земја. Како ја гледам земјата? Мислам дека во последниот одговор е содржано тоа. Ние нема да направиме некакви си драматични пробиви кон слободата и кон демократијата и во наредните 5 години. Демократијата е нежна билка една, таа тешко успева на оваа тврда балканска почва, нели? Нашите умови се во основа авторитарни. Ние прво треба да ги разоружаме нашите умови, за да можеме да создадеме една навистина толерантно демократско општество. Во таа смисла нема нешто страшно да се промени, но и малите чекори ќе значат многу. Ова е прилика сега, ако добро се изведе целата таа операција за одговорност на високите функционери во Македонија за своето поведение, да се даде пример на целото општество како треба да се однесуваат луѓе кои што имаат одговорност да управуваат на сите нивоа на македонското општество, и тој мал чекор ќе биде голем чекор за нас.